како кога. И водниот крин плива само по своите умилени води. Ке бидеш моје кога светиот оган ке сгасне и музите ке се претворат во измамнички халуцинации. Ако светот твое црно-бел, се сокривам меѓу розите разнобојни. Тако страстна еротска ноќ си, што спие над девиците безвременски и кога славеот пее, ти го надпеваш, ме љубиш тајно и нежно, како кога листо сув што паја или како кога звезда со звезда зборува пред влезот во незаузданата дупка црна. Ме прегрнуваш толку милно и жално, како кога летаат крилја заробени за последен пат на отворено небо. И ако омразата и предавството ќе преовладуваат повторно, дојди си до мене. Колку е под лавука тишината, толку е посилно ехото на по просторот, а колку е помалку маглив воздухот, толку има по живописни гледки. И водниот крин плива само по своите умилени води.